Сценаристи на денешниот инцидент во затворот се Христијан Мицковски и Никола Груевски. Мицковски и Груевски очајно се обидуваат преку нови насилнички сценарија да ја дефокусираат јавноста од водечката улога на врвот на ВМРО-ДПМНЕ како осомничен организатор за насилствата на 27 април. Медиуми и интернет портали блиски до ВМРО-ДПМНЕ денеска синхронизирано пласираа голем број неточни, лажни вести и шпекулации како дел од ова сценарио. Однесувањето на Мицковски и неговиот театар во болницата 8 септември е само уште една потврда за тоа. Особено имајќи во предвид дека Миле Јанакиевски воопшто немал никакви повреди, што е потврдено и со прегледот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија најостро осудува било какво насилство и во таа насока го осудува и инцидентот во затворот Шутка. Нема толеранција за било какво насилство. Благодарение на брзата и професионална реакција на институциите, не успеа денешната провокација, смисленото сценарио на Мицковски и Груевски. Очекуваме сите надлежни институции до крај да го расчистат овој инцидент. Нема да дозволиме Мицковски и Груевски да ја втурнат Северна Македонија во нови кризи и тензии и да ја загрозат иднината на нашата татковина и сигурноста на граѓаните. Насилството ќе се санкционира, а Мицковски нема да успее. Одговорност за нарачателите, организаторите и извршителите за крвавиот 27 април мора да има.